Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе приготвуваме пиперки полнети со пармезан рижото. Овој рецепт е варијација од два регионални класични рецепти: полнети пиперки од Балканот и рижото од Италија. Ова е добитна комбинација која им дава нов шмек на двата познати рецепти од два различни региони во Европа. Па, да започнеме со состојките. Ќе ви треба четири долги благи пиперки, црвени или зелени, осум ленти пршута, две главици лук, 500 милилитри пилешка супа од коцка, една главица бел кромид, 100 грама пармезан, сол и бибер и маслиново масло. Прво, исечкајте го кромидот. Сакаме да биде прилично ситно исечкан затоа што правиме рижото. Потоа змечете го лукот и ситно исечкајте го. Запржете ги кромидот и лукот на средно силен оган. Во суштина приготвуваме рижото, па затоа треба да ги омекнете кромидот и лукот пред да го додадете оризот. Сакаме оризот да ја впие течноста. Во оризот, кромидот и лукот додајте ја пилешката супа, сосема прекривајќи ги со течноста. Оставете го оризот да ја впие течноста од пилешката супа. Додајте уште пилешко вариво штом оризот ќе ја впие целата течност. Рижотото бара постојано висока температура и постојано внимание. Не престанувајте со мешањето. Кон крајот додадете сол и бибер пред да го изрендате пармезанот. Ќе знаете дека рижотото е готово кога оризот ќе омекне, а смесата во тавчето ќе добие текстура слична на чорба. Во меѓувреме, земете ги пиперките, одсечете ги краевите и исчистете го семето одвнатре. Време е за полнење. Земете ја делимано тавата за ворерна и со една рака држете ги пиперките и започнете да го полнете рижотото. Повторете ја процедурата за сите четири пиперки. Потоа земете ја пршутата и завиткајте една лента околу пиперката, а една лента ставете во отворениот крај на пиперката. Ставете ја тавата со пиперките во рерна загреана на 150 степени. Печете од 25 до 30 минути, додека пиперките не омекнат, а пршутата не стане крцкава. Кога ќе ја извадите тавата од рерна, оставете да се излади пред да го сервирате јадењето. Сервирајте по две пиперки за секој човек во чинија, со убав леб со корка од страната. Одозгора ние додадовме гранче рузмарин. Овој рецепт е добитна комбинација од вкусови: богатото рижото со кашкавал, печените пиперки и солената пршута. Можете да го зготвите ова јадење за вашите пријатели пред тие да пристигнат. Обидете се да додадете некој ваш детал. Се надеваме дека ви дадовме неколку добри идеи. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.